naša tema, počitovanje. Ова се минутите за наша тема. Денеска ќе разговараме за инспекцијскиот совет. За какво тело станува збор? Кои се ингеренциите на инспекцијскиот совет? Кои инспекции ги покрива, да речам, овој инспекцијски совет? Од кога постои? Каде може да се обратите, доколку ви требаат услугите, поточно каде треба да се пожалите, доколку имате проблем со некој од инспекцијските служби? Ова се само дел од темите или прашањата со кои што ќе разговарам со мојата денешна гостинка во наша тема почитување во регионалната ОДВА телевизија. Станува збор за Иринка Ќосева, член на инспекцијскиот совет на Република Македонија. Добре ни дојдовте во регионалната ОДВА телевизија. Добро ве најдов и благодарам за поканата. Јас генерално зачнав неколку теми кои што верувам дека ќе ги заинтересираме нашите гледачи, затоа што како инспекцијски совет треба да образложиме малце подобро кој се е дел од овој инспекцијски совет за да не дојде до забуни. Еве, најпрво може да ни кажете од кога функционирате, значи колку време функционирате и кои се вашите ингеренции конкретно. Така. Инспекцијскиот совет постои точно 3 години. Пред 3 години од страна на владата на Република Македонија беше избран првиот состав на инспекцијски совет. Тоа е председател и 6 члена кои што покриваат 6 различни области кои што се дефинирани во Законот за инспекцијски надзор. Инспекцијскиот совет има доста надлежности. Наша надлежност е да ја следиме и координираме работата на инспекторатите и инспекцијските служби. Исто така, ја следиме работата на инспекторите, вршиме лицензирање на инспекторите, даваме мислења во однос на законската регулатива во делот што се однесува на инспекцијскиот надзор со цел хармонизација на законодавството во оваа област, водиме дисциплински постапки против инспектори, издаваме налози за координирани надзори и имаме уште други надлежности за кои што ќе зборуваме во текот на емисијава. Некако кога ќе се спомне инспекција, некако страф, асоцирана страф кај граѓаните, но воопшто не треба да биде така, затоа што за многу проблеми кои што ги имаат граѓаните, независно дали се инспекција или се жалат на нешто или пак бараат дополнителен инспекцијски надзор, се обраќаат токму до вас. Така. И сега ќе објасниме точно кој се спаѓа под вас, да не дојде до забуна, затоа што и пред малку ни разговаравме. Обштинските инспекцијски служби не спаѓаат во така, тело. Така, значи во Република Македонија има голем број на инспекторати и инспекцијски служби. Постојат 14 инспекторати на државно ниво, тоа се државните инспекторати, тука би ги спомнала пазарниот, трудовиот, градежниот, комуналниот, транспортниот и уште други. Инспекторати, тие сите се под ингеренција на инспекцијскиот совет и инспекцијскиот совет ја следи и координира нивната работа. Исто така има голем број на инспекцијски служби кои што работат во рамките на самите министерства и еве на пример за овој регион би го спомнала Капетанија Охрид кај што има инспектори и тие се во надлежност на инспекцијскиот совет, такви се 14 инспекцијски служби. Но има и инспекцијски служби кои што не се во наша ингеренција. Например, Управата за јавни приходи, потоа инспекцијските служби во рамките на Министерството за внатрешни работи, во Министерството за одбрана, тие не се под ингеренција на инспекцијскиот совет. И исто така, поради поделбата на централна и локална власт, а сите инспекцијски служби кои што работат во единиците на локалната самоуправа, не се под ингеренција на Советот, туку се под ингеренција директно на градоначалниците на тие општини. А како функционирате? Значи, годишно колку инспекцијски надзори имате? На кој принцип? Дали треба по одредена представка да излезите на терен? Или вие си имате некој план, да речам, на работа, па по тој план се координирате во текот на годината? Да речам, независно од представки дали има или не, сепак се контролираат, нели, инспекцијските служби? Инспекцијските служби, согласно Законот за инспекцијски надзор, најпрво изработуваат годишна програма за работа. Врз основа на таа годишна програма за работа се изготуваат квартални планови и после тоа следуваат и месечни планови. Кварталните планови се доставуваат до инспекцијски совет, инспекцијски совет ги разгледува, ги одобрува и согласно овие квартални планови се вршат планиралите и инспекцијски надзори.
Но освен планирани инспекцијски надзори, постојат и вонредни инспекцијски надзори, кои што се инспекцијски надзори организирани по представка дали од физички или од правни лица. Постои и трет вид на инспекцијски надзори, тоа се така наречени контролни инспекцијски надзори, кои што се повторени инспекцијски надзори кај оние субјекти на инспекцијски надзор, кај кои што во претходниот инспекцијски надзор биле откриени неправилности и кои што биле задолжени со решение од инспекторот да извршат одредени корекции во нивната работа. Инаку, во овие 28 инспекторати и инспекцијски служби, кои што се под ингеренција на инспекцијскиот совет, во моментот работат 840 државни инспектори и годишно се реализираат околу 200.000 инспекцијски надзори. Значи, годишно, како бројка е навистина доста голема, так. Се контролира работата и на инспекторите, како што веќе кажавте, не само на предметите на кои што работат. Најригорозната мерка која што може да се сноси доколку има неправилности од страна на инспекторот е нели одземање на лиценца. Так. Да се надеваме дека во Република Македонија се почитуваат законите и од едната и од другата страна, но сепак, пак ќе кажам кај граѓаните кога ќе се спомне инспекција, малку по-страшно тоа звучи, но дали и колку се почитуваат законите? Еве, конкретно го имаме законот за пушење или во гостителските објекти, ние како туристичко место и тоа како сме засегнати со овој закон. Имаше доста реакции од сите страни, едните треба, другите не треба, па сето тоа одеше на интерес на туристите, како треба да им се овозможи сето тоа, се почитували. Значи, целта на инспекцијскиот надзор е да обезбеди што повисоко почитување на законите од страна на субјектите на инспекцијски надзор. Колку повеќе се почитуваат законите, толку повеќе ни функционира правната држава. А што значи тоа? Тоа значи подобрување на квалитетот на животот на луѓето, подобрување на стандардот, создавање на еднакви услови за работа на сите субјекти. И затоа, еве, и бројот на тие инспекцијски надзори е толкав колку што е, за да се обезбеди, значи, високо ниво на почитување на законите. Од извештаите што инспекцијските служби исто така ги доставуваат до инспекцијскиот совет, се покажува дека во околу 20% случаи, значи, имаме некаков наод. Укажуваат на тоа дека има прекршување на законската регулатива. Но законот за инспекцијски надзор предвидува дека има едно начело во Законот за инспекцијски надзор, тоа е начелото на превентивност. Значи, кај нас инспекцијскиот надзор е дефиниран како превентивен, не како репресивен. И затоа се посветува поголемо внимание на таа превентивна мерка, отколку на изрекување на самите казни. А инаку, спомнавте Законот за пушење, имаше една, да кажам, не појава, посебно сега во текот на зимата, овој закон често да е прекршуван. И колку што се жалат пушачите дека, еве, им е скратено правото да пушат во угостителски објекти, толку до нас се жалат и непушачите дека е нарушено нивното право на здрав живот, на здрава средина. Законското решение е такво какво што е, треба да се почитува и затоа инспекторите одат и ги проверуваат угостителските објекти со цел да се обезбеди почитување и на ова законско решение. Така, за екипираноста, може ли малку подетално да ни кажете, значи, за кадровската екипираност на инспекцијските служби? Yes. Затоа што има и постојани нели измени законски, така да сето тоа треба навремено да се следи, има новини кои што се воведуваат во Република Македонија, верувам дека и навремено инспекцијските служби се информираат пред да започне сето тоа да се имплементира како закон. Кога ги спомнавме надлежностите на инспекцијскиот совет, јас го спомнав лиценцирањето. Значи, минатата година поминавме низ еден процес на лиценцирање на инспекторите, одржавме 4 испитни сесии, на кој се пријавија доста кандидати, а од нив 1130 добија веќе лиценци за инспектори. Тоа значи дека е трајна, извинете, ќе ве прекинам, трајна лиценца или па треба повторно да се полага? Лиценцата има важност од 6 години. Значи, постои разлика од бројот на инспектори кои што работат, тоа е 840 до бројот на издадени лиценци. Сметаме дека со овој број на лиценцирани граѓани, на лиценцирани
Тоа се најчесто државни службеници од самите инспекторати кои што работат на други работни места, не се инспектори, а веќе, да кажеме, имаат лиценца за инспектор. Сметаме дека со овие луѓе во иднина ќе може да се пополни она бројка на инспектори која што во моментот фали. Бидејќи нашите анализи покажуваат дека самите систематизации се пополнети околу 70% и дека 30%, за 30% треба да се зголеми бројот на инспекторите во овие инспекциски служби. Така, со оваа бројка на елисите, тоа ќе се надополни? Да, исто ме прашавте во однос на пратењето на законската регулатива. Инспекцијскиот совет има и обврска да организира обуки за инспекторите. Значи, организираме обуки и за обштите закони кои што тие ги применуваат при нивната работа, како што се Законот за инспекцијски надзор, Законот за прекршоци, Законот за обшта управна постапка, но и обуки за материјалните закони по кои што постапуваат инспекторите. Јас морам да напоменам тука дека бројот на различни видови инспектори е голем. Значи, постојат во моментот 45 вида на инспектори за кои што ние имаме издадено лиценци. Тие 45 вида на инспектори постапуваат по околу 200 закони. Так. А што е со реформите во инспекцијскиот систем? Се следат? Како тиче сето ова спроведување на реформите? Самото формирање на инспекцијски совет беше во насока на отпочнување на тие реформи во инспекцијскиот систем во Република Македонија. Ние сакаме да создадеме еден инспекцијски систем кој ќе биде многу поефикасен, поефективен, потранспарентен и покоординиран. Често, еве да кажеме, бизнис заедницата се жалеше дека нема координација меѓу инспекцијските служби, дека во краток временски период се посетувани од повеќе инспектори од различен вид. Значи, работиме на тоа да ги усогласиме инспекцијските надзори помеѓу различни инспекторати, тие да одат координирано. Исто така, ги пратиме и светските практики во областта на инспекцијскиот надзор. Таму е дефинирано дека не е практично да се пронаоѓа и да се казнува секоја сторена неправилност. Тоа бара и огромен број на инспектори, како и многу големи финансиски средства кои што би ја поддржале нивната работа. Затоа се применува еден начин на паметно планирање на инспекцијски надзори. Што значи тоа? Тоа значи дека планирањето да биде врз основа на анализа на ризик. Јас и порано спомнав дека на квартално ниво се прават планови за инспекцијски надзор и истите потоа се спроведуваат и на месечно ниво. Кога се бира кај кој субјект ќе се оди на надзор, значи треба да се има во предвид неговото предходно однесување. Односно, дали тој субјект при предходните надзори, дали кај тој субјект било констатирано дека работи согласно закон, дека нема недостатоци или пак напротив, сите инспекцијски служби нашле високо ниво на неусогласеност со законите. Оние субјекти кај кои што имаме изречено многу инспекцијски мерки, санкции, во иднина ќе бидат почесто посетувани од инспекциите. Онаму кај што е утврдено дека се работи согласно закон, тогаш тие ќе бидат многу поретко посетувани. Значи, реформите ни одат во таа насока. И уште еден сегмент од реформата кој што е доста битен, тоа е принципот на доброволна усогласеност со законската регулатива. Тоа значи дека самите субјекти на надзор да имаат можност сами да вршат проверка на нивното работење и на степенот на усогласеност со законите. Во таа насока ние отпочнавме изработка на чеклисти по сите тие 200 закони, кај што јасно ќе бидат наведени сите барања кои што субјектот треба да ги исполни согласно одреден закон. Тие чеклисти очекуваме во првото полугодие на 2017 година да бидат готови и да бидат објавени како на нашата веб страна, така и на веб страните на инспекторатите, ќе бидат групирани по области и така да секој ќе може да види кои се тие законски барања што треба да ги исполни и да не чека да биде посетен од инспекција, да биде казнет па потоа да ги исполнува, туку претходно, значи, по тој принцип на доброволна усогласеност, сам да си се усогласи со законските барања. Така.
Би требало навремено сите они кои што се засегнати од сето ова навремено да се информираат. Добро кажавте, вашата страна е доста транспарентна. Буквално се е наведено се што е ново, така да може секој само со еден клик што се вика да е посети и да биде навремено информиран за се. А и вие како служба нели стоите доста на располагање за се што треба навремено да се информираат, за да не дојде потоа до санкционирање нели, она што е ваша крајна цел и задача. Може ли малце подетално да не информирате што сте направиле во изминатиот период? Значи еве последната ќе ја земиме 2016. Па вака, можам да кажам дека за овие три години од нашето постоење ги поставивме основите на тие реформи. А секој почеток ќе тежат, нели, доста работа. Инаку реформите најверојатно ќе трајат малку подолго, бидејќи се многу комплексни. Најпрво со носењето на сите подзаконски акти кои што произлегуваат од Законот за инспекцијски надзор, како и со воведувањето на регистрите во инспекцијски совет, се воведе едно хармонизирање на работата на самите инспекцијски служби. Значи, сите се работат по ист принцип, еднакво планираат, еднакво известуваат за инспекцијски надзори. Потоа, донесовме методологија за вршење на инспекцијски надзор во форма на прирачник која беше поделена за сите инспектори. И самата методологија е многу добра и во методологијата е ставено акцент на подготвителните работи кои што треба да ги направат инспекторите пред да одат на теренски надзор, а се со цел траењето на теренската посета да биде што пократко, за што помалку да се оптоверуваат самите субјекти на надзор. Значи да не представуваме едно непотребно оптоварување на бизнис заедницата. А самиот инспекцијски надзор да трае неколку часа, но подготвителната работа инспекторот да се ја заврши во канцеларија пред да оди на терен. Она што во 2016 го работевме, тоа беше создавањето на една база на прашања за да може да се спроведе испитот за инспектор. Се создаде база на прашања и студии на случај за 45 различни видови инспектори и минатата година се спроведува 4 сесии, испитни сесии за инспектори и се издадува лиценци. Значи, тој процес на лиценцирање во 2016 година беше завршен. Иако, значи, испити за инспектори ќе се одржуваат секоја година, најмалку 3 сесии годишно, така да и другите заинтересирани граѓани кои што имаат амбиции, кои што ги исполнуваат условите согласно Законот за инспекцијски надзор, може да се пријавуваат на тие испити за да се здобијат со лиценца за инспектор, која е услов за вработување на работно место инспектор. А кој образование треба да го имаат за да се пријават за оваа лиценца? Покрај високо, но кое високо или независно? Така, значи, бидејќи постојат 45 различни вида на инспектори, за секој вид на инспектор образованието е дефинирано во самиот материјален закон, така да спектарот на образование е доста широк. Така. Од правници, економисти, лекари, инженери, значи зависи за како вид на инспектор. Например, ако сака да биде градежен инспектор, треба да биде архитект или да биде дипломиран градежен инженер. Така, економисти. Да, да, значи, да, зависи од видот на инспектор. Така. Еве, три години како функционирате, веќе темелите ги поставивте на овој совет, точно знаеме сега во која насока се движиме, верувам дека и како совет црпиме искуства и од надвор како треба да се функционира, но која е насоката по која што ќе се движите во следниот период? Па така, да, црпиме искуства. Постојат во Европската Унија има дефинирано 10 основни принципи врз кои треба да се биде заснован секој современ инспекцијски систем. И ние ги следиме тие принципи и реформите одат во таа насока. Слично тело на инспекцијскиот совет, инспекцијски совет има и во Холандија, а тука регионално слични тела има во Албанија и во Босна и Херцеговина. Ние имаме воспоставено соработка со Холандскиот инспекцијски совет и еве од нив во иднина планираме да го искористиме нивното искуство во однос на имплементирање на едно софтверско решение, така наречени инспекторати, кои што со кое што софтверско решение ќе треба да ја хармонизираме исто така работата на инспекцијските служби и да ги координираме инспекцијските надзори.
Така, тоа треба да биде за многу скоро време. Па да, се надевам, да. Тука ќе бидете врзени сите во една електронска база, може да се каже, многу полесно ќе се црпани или информации. Да. Так. Во изминатите 3 години ние успеавме да создадеме на голема база на податоци, така да инспекторатите не известуваат за секој извршен инспекцијски надзор и за сите мерки што ги имаат спроведено, така да ние имаме база на податоци за извршени инспекцијски надзори во последните 3 години и со воспостовувањето на тој софтвер, односно на е-инспекторати, таа база на податоци ќе се искористи токму за тоа планирање на инспекцијски надзори, односно завршење на анализа на ризик. И па сега вака, од сето ова што го слушнавме, напросто кажано би рекла, инспекција на инспекцијата сте вие како на тело, некој начин, не што, да. Но не на сите. Уште еднаш да напомениме, значи тука не влегуваат општинските инспекторати, да не дојде до забуна, затоа што, еве, конкретно во Охрид, може да дојде до забуна за поставување на урбана опрема пред кафичи, сето тоа спаѓа под локалната инспекција, што е под општина Охрид, значи овој дел не спаѓа под овој совет. Но еве конкретно кога спомена како совет, кој се може да се обрати до вас, на кој принцип може да се обрати и колку се обратиле до вас. Значи, со оглед на тоа колку широк спектар има на инспекторати под министерствата, еве конкретно ќе ги земеме, или оние позначајните инспекторати, еве ќе ја земеме пазарниот инспектор, градежниот, верувам дека најмногу има во овој дел поплаки, жалби. Така. Граѓаните се обраќаат до инспекцијскиот совет, иако сме релативно нов државен орган, сепак се запознаени со нашата работа и годишно добиваме преку 200 представки во кои што граѓаните се жалат или на работата на инспекторите, или пак се жалат на работата на инспекцијската служба. Во случај да добиеме представка во која што граѓаните се жалат на работата на самиот инспектор, еднаш месечно организираме јавна седница на која ги разгледуваме сите такви представки и констатираме дали инспекторот работел нестручно, несовестно, дали при работата прибавувал кори за него или за членови на неговото семејство и доколку има основани сомневања, тогаш се покренува постапка, дисциплинска постапка, која што доколку се води и доколку се докаже дека тоа што е наведено е точно, следува одземање на лиценцата на инспекторот, а тоа значи и губење на работниот однос. Значи, постои таа контрола врз инспекторите што вие кажувате да на некој начин ние вршиме контрола на нивната работа и доколку се работи непрофесионално може да дојде до губење на работата. Другиот случај во кој што ни се обраќаат граѓаните, тоа е случај кога некој граѓанин се обраќа до инспекторат, до инспекцијска служба со барање за инспекцијски надзор и доколку самата инспекцијска служба не излезе и не го изврши тој надзор. Тогаш граѓаните имаат право да се обратат до инспекцијски совет и ние имаме законска обврска во рокот 3 дена да издадеме налог за инспекцијски надзор до самиот директор на инспекторатот и тој е должен во рокот 3 дена да го организира тој инспекцијски надзор. Така да, еве, во минатата година имаме издадено исто над 150 налози за инспекцијски надзор, кога ни се обраќале еве граѓани. Исто така даваме и налози за инспекцијски надзор кога има потреба од координирани инспекцијски надзори во кои што учествуваат повеќе инспекцијски служби. Е, сега тука би сакала само да напоменам дека некој пат граѓаните знаат да се обратат до инспекцијски совет со представка во која се жалат на самото решение што го има изречено инспекторот или пак се жалат на самата инспекцијска санкција. Значи, ние не сме надлежен орган кој што решава по решенијата на инспекторот. Затоа постои друг орган, тоа е второстепената комисија за одлучување во инспекцијска постапка и прекршочна постапка. Тие се надлежен орган и на секој инспекцијски акт кој што го добиваат граѓаните, на крајот во правна поука ја посочуваат оваа комисија. Но иако постои правна поука која е доста јасна, граѓаните знаат некој пат да се пожелат и до инспекцијски совет. Значи, ние не постапуваме по такви представки, туку ги препраќаме на надлежниот орган и, како што рековте, доколку дојде представка која се однесува на овластен инспектор, ја препраќаме до самиот градоначелник во соодветната општина. Значи, во досегашниот разговор кажавте дека имаме основани и неосновани жалби, дека сите поединечно се разгледуваат и дека одговарате во рокот 3 дена, нели?
откако добро ќе се согледа целата. Најверојатно и ги препорачувате, како што веќе кажавте, каде треба да се обратат, доколку не се обратиле на вистинското место, еве конкретно до вас, а треба може би до локалната самоуправа. Најмногу надзори, може ли да ни кажете во кој инспекторат вие конкретно вршите? Еве ги споменавме или пазарниот, градежниот инспекторат? Постои... Или жалбите, ќе ве прекинам, извините, жалбите од граѓаните за кои од овие инспекторати се однесуваат? Значи, постои голема разлика во инспекторатите. Ние имаме инспекторати кои што работат и со 5-6 инспектори, так. Но имаме инспекторати кои што имаме и по 150-180 инспектори, например, Агенцијата за храна и ветеринарство, потоа пазарниот инспекторат, просветниот, трудовиот, таму имаме многу инспектори. И најнормално е кај што има повеќе инспектори да има и поголем број на инспекцијски надзори. Кај што има повеќе инспектори и повеќе жалби. Да, значи, да, да. Тоа е поврзано со бројот на инспекторите и со бројот на надзорите и со областа која што ја покрива инспекторатот. Значи колку субјекти има врз кој што врши инспекцијски надзор, така да не може да се направи една компарација кој врши повеќе надзори, кој врши помалку надзори. А исто така и комплексноста на самите надзори е различна. Имате некои инспекцијски надзори кои што треба да траат можеби и недела дена, како што се на пример надзорите кои што ги врши управниот инспекторат. Значи тоа се доста опсежни комплексни надзори. Имате инспекцијски надзори кои што е доволно 5 минути, како што го спомнавме, еве, контрола за законот за пушење, тоа влегува, инспекторот гледа, значи, да. Дали пуши некој или не пуши и надзорот е завршен. Така да, бројот на надзорите варира. И секако дека бројот на надзори е најголем кај овие големите инспекторати, кај Агенцијата за храна и ветеринарство, кај пазарниот, кај просветниот, кај трудовиот, значи тука ни се најголемиот број на инспекцијски надзори. Кои инспекцијски надзори еве од ваша страна се конкретно изведени во изминатиот период, ова бројка како бројка или за нас конкретно како лајци во овој дел не значи нешто многу дали е преголема бројката или доволна или премала, но морам да прашам се почитуваат ли законите во Република Македонија? Или, еве да го преформулирам прашањето, дали навремено сите они кои што се засегнати од тие инспекцијски надзори ги следат измените законски кои што се спроведуваат во Република Македонија? Па да, генерално законите се почитуваат, но секогаш може и подобро. И во таа насока ги работиме и овие чеклисти кои што ги спомнав, кои што ќе бидат објавени на нашата веб страна, да ги натераме субјектите на надзор доброволно да го зголемат нивото на почитување на закони. Согласно изречените казни, исто така можеме да кажеме дека се почитуваат, бидејќи само во 20% од случаите имаме утврдено некаков недостаток. Одлично, значи навремено да се следат сите законски измени. И на крајот морам да ве запрашам една порака до гледачите може да упатите. Еве, може би генерално да објаснем уште еднаш како да се контактираат со вас, значи кој е начинот на кој што можат да ви се обратат. Инспекцијски совет е отворен за соработка со сите граѓани, а ние сакаме да дознаваме за тоа што се случува на терен и затоа ги повикувам граѓаните слободно да не контактираат, да ја посетуваат нашата веб страна. Таму има посебна рубрика кај што можат да пратат представка до инспекцијски совет, да се јавуваат на нашите телефони, да пишуваат представки по писмен пат, да ги праќаат по пошта. Бидејќи доколку сме информирани за сите неправилности што се случуваат на терен, тогаш можеме да реагираме благовремено и тие да бидат отстранети. Така, значи ова е едно охрабрување до сите оние кои што не гледаат во моментов, еве конкретно доколку имаат било каков проблем, може да се обратат до вас, па вие ги селектирате нели сите тие представки кои што стигнуваат. Па дури и да не сме надлежен орган, тогаш ние ги препраќаме до надлежниот орган за тој да постапува. Значи, нека не контактираат, нека не известуваат за се за што имаат потреба. Токму така и сепак законот е закон, тој се носи за да се почитува, така да уште еднаш еве во мисија ќе завршиме токму со тоа да ги почитуваме законите во Република Македонија, сепак се тие добро образложени и добро навремено донесени и верувам дека штом веќе се изгласал како закон, сепак имало потреба од тој закон и тие измени кои што се носат навремено, а ние како гласила или навремено ги информираме гледачите за се што е позначајно и што ги интересира пошироката јавност. Генерално да ги информираме преку медиумите за сите законски измени кои што стапуваат на сила.
во Република Македонија. Мене ми останува да ви се заблагодарам што бевте гостинка во регионалната одва телевизија. Верувам дека добро образложивме што представува инспекцијскиот совет на Република Македонија и доколку имаат проблеми ете гледачите од овој регион дека може слободно да ви се обратат. Така. Вашата интернет страница е is.gov.mk. Така. На тоа можат слободно да отворат вашата страна. Јас си утрово искрено ја пролистував се и така детално добро образложено, така да ќе можат на овој начин и да исконтактираат со вас. Навистина ви благодарам. Ви благодарам за поканата, ми беше задоволство. Ви благодарам уште еднаш, се гледаме во некоја следна прилика. Почитувани, ова беше емисијата Наша тема. Денеска зборувавме за ингеренциите на инспекцијскиот совет на Република Македонија и за работата која што заврши овој совет, а мој денешен гостинка беше Иринка Ќосева, член на инспекцијскиот совет на Република Македонија. Образложивме што работи овој совет, доколку ве заинтересиравме, доколку имате потреба од ова тело, може да слободно преку нивната страна да поднесете представка која што веднаш, како што кажемо, ота денешна гостинка ќе биде добро согледана од нивна страна и навремено ќе ви биде, ќе бидете информирани или пак каде треба да се обратите или пак ќе се работи според вашата представка. Ви благодарам навистина што ме следевте, ви поканувам понатака да останете на фреквенцијата на регионалната одва телевизија. Пријатно.